Добро утро, да си кажеме ова утро на две актуелни теми. Првата е водата за пиење во повеќе градови. Прво во Струмица, потоа и во Гостивар се чекаат конечните резултати со зголемено присуство на манган, поради што е забранета за пиење. Што представува манганот, за каков хемиски елемент станува збор и што може да се случи ако се конзумира? Во оваа пригода го прашуваме професорот Трајче Стафилов од Институтот за хемија, универзитетски професор. Професоре, добро утро. Поздрав во студиото на Телма. Добро утро. Во оваа пригода ви прашал од каде во водата за пиење, значи во градските водоводи, во водоводните цевки, присуство на манган. Манганот е еден од хемиските елементи кои што во нашата земја и во поширката околина е присутен во карпите, стените, па е од таму и во почвите, во релативно високи содржини. Просечната содржина на манганот во почвите во Македонија е околу 0,1%, што е значителна содржина. При подолго време на контакт со вода, делумно, дел од него може да се раствори во водите. Кога нивото на водите е ниско, тогаш и концентрацијата на манганот се зголемува. Добро, но местото не му е во водоводните цевки. Колку што се сеќавам од лекциите по хемија, станува збор за хемиски елемент од групата на метали. Што според моето можеби лаичко сега објаснување би родјосал кога би дошол во контакт со вода, а ако е во течна состојба е во некоја виолеткаста боја, дали добро паметам, не сум сигурен. Значи повторно прашувам, рековте го има во почвата, го има во значителен процент во почвата во Македонија, меѓутоа еве не станува збор за еден регион. Прво беше Струмица, па сега на југоистокот на земјава, сега Гостивар на запад. Што е она што не збунува? Во почвите во целата држава неговата содржина е висока, но тој таму не се наоѓа во елементарна состојба. Како што рековте, тој е метал и се произведува само во металуршки комбинати, каде што со топење на руда богата со манган може да се добие и манган како метал. Овде станува збор за присуство на манган во различни минерални форми, минерали кои што најчесто се поврзани со минералите на железо, но и со различни силикатни минерали. Од нив може во контакт подолготран со вода, дел од него да биде растворлив во растворена форма, тоа е во јонска форма. И на таков начин е присутен во водата и при пиење на таква вода ние го внесуваме манганот во негова јонска форма во организмот. И уште ова прашање за крај, може би вие сте хемичар, познат и признат, не сте лекар, медицинар, меѓутоа веројатно би знаеле да ни одговорите на прашањето, бидејќи и една куса истражување на интернет кажува дека манганските соединенија се помалку токсични од останатите расширени метали, например никел, бакар, меѓутоа и прекумерното изложување на манган може да дојде да предизвика нарушување кое предизвикува невронска смрт или симптоми слични на Паркинсова болест. Дали сум во право? Да, точно. Постојат голем број на студии и испитувања, посебно во кај население кое што е во близина на топилници за производство на манган или фероманган. Само да споменеме дека во почетокот на 90-тите години во неколку печки од топилницата во железарницата во Скопје неколку години се произведуваше фероманган. И направивме анализи и испитувања на концентрација на манган во крвта на вработените, на работниците кои што беа изложени на таков вид на контаминација. Познати се такви негативни ефекти, посебно во околина на овакви топилници или при производство на манганови соли или слични соединенија. Да, главни негативни ефекти здравствени се невролошките ефекти. При посебно хронично изложување на прашина, паре и од манганови соединенија, кои што точно при долготрајно изложување може да доведат до интелектуални отметувања, па и до Паркинсонова болест.
Исто така може да влијат негативно и на репродуктивните способности, а забележани се и појави на проблематичност во развојот интелектуален кај деца, кои што се подолго време изложени на манганови соединенија и манган, како манганови оксиди. Професоре, ви благодарам за ова исцрпно објаснување. Го слушнавме и видовме професорот Трајче Стафилов, еден од нашите најуспешни, најдокажани, најпризнати хемичари. Ви благодарам за тоа.